Здраво, живо, македонски народе! Се надявам паста тука да се јавиме одма со некоја реплика, нешто да да кажемо ти нешто не, таму долу нешто има у медиумите. Да почекаме мал за луѓето од претходниот фалави. Значи од претходното видео сега поминуваме на друго видео, реплика на претходното видео. Сам да се направат одма барем 50, 100, 200, 300, после прават и лјудници, не е проблем. Поздрав до сите! Тук е ничо Англија, да ви кажам, зимно време, се стемнува 4 сајато, а се осомнува 8, 7.30, тие што се Англија знаат. Иначе обртно е летно време, се осомнува за земјоделите убаво. Се сабајале у 4.15 за 4, до Петровден, и се менја пост Петровден, ниска Кајнас, а се стемнува дури у 11 вечерта. Много убава земја за земјоделие, ама климата не ја одговара за земјоделие. Нема врска, јас тука сънцето помни иде. Да поминеме луѓе на тематиката за што се јавив. Сега, кога што пратам така, што сум конектиран на некои конекции, гледам дека на телевизии разни, не знам на која, мислам, Лјупчо Джорджевски е на која телевизија. Бацелјуве, ја не сум со Б, прво сум со П, прво, второ. Ти, зошто на 270 милиона долара од Топурковски, што Тајван што го признате, нели? Како може ти верува народ? Значи 270 милиона долара од Тајван, ти го кршиш кабинетот, мене ме моли Натали Ивчев да додам, кајте ми, ја не идам. Што да ти правам сега, пишанија, 98 година, 99-та, и после пупо не важи. И така. Значи за суки не е истина да се спростиш. Нема, ја че правам политика, ем, со живот, братство и единство, ем, респект према светот да имат. Пасош од нас да биде увиджаен. Пасош. Таму че нема да има потреба од пасош на многу места, ама да речеме пасош. Некој документ за идентификација. Значи, Бацелјуве, тоа за нафта сега што го кажуваш, не пие вода, ја нека го кажа. Тоа прво кој те натерал да се јавиш. Ако сакаш, ако е пратеничко место, ще ти дајме кака подсечен граѓанин пратеничко место, колку там глас требат, нема проблем. Уделот на Филип Петровски, и он сега му кажале, оди ти биди против нас. Јас сум метурија вие, ама сега не го сакам, изјавувал и ВМРО и СДС. Чекај бе, Филип Петровски. Шо добија тие студенти, ти шо ги водеше од избори, тоги, на протести? Ништо. Тие студенти, ништо ти не му подобри. Само ти лапаш пратеничка плата. О бе, Филип бе, тука не се бориме, душко, за пратеници. Тука се бориме со чисти проекти, што после треба да се докаже, тоа е проверено правило. Кај се економистите сега да ме побијат? Каде? Уделот на луѓе на некој коментар, сум вишнал некој го натарадил човекот, може не е злонамерно, може не е на партија. Вика, не ме јасно, 10.000 вработени, значи некој има податок, не е лебар. 10.000 вработени за лево да се каче, шо че на економијата. Примерот беше со левот само. Имше, ви кажав, ретроактивно, цела прехранбена индустрија се однесува на 18%. Сега луѓе, без маржа не се работе. Значи друг пат ќе ви кажам, да не му кажувам, се знае на што се збунат, девојчето, младо е, не знае што да прави. Премиерот што да прави, премиерот и он не знае. А бившиот, вие сегашниот, не знам дали знае, не може да ценам. Министрите врска немат. И така, наму, груди економиста ги отвара книгите сега и пута вулку, джо едено квадраци, тулку е. Ајде. Значи, сакте да предајте утакмицата, за да го вода народот. Првото полувреме, или така после изтрчите, колко да се реше сме играли утакмица, или сакте да ви давам гол на 10-та минута. Значи, на една утакмица се нема 20 гола погодено за 90 минути. Не сум спортист, ама знам. Не се задесувате со мне ново. Слуште, напрете му го животот на народот убав, ја утакмицата губам. Ја утакмицата губам, а народот ќе ви рече, на Лјупчето сега, те одмара, на плажа, убудва, на јазот, ви да му плачете, што не управи каа народ. Се за се имам чекор, за земјоделие, за се. Туку Англија вика, Лјупчо, ајде поде, чекај бе, кај ни у приводот, сега ќе починиме, да не беше ова, не маш да ме дознаете, значи, некој без неја верува. Между това, не сакам, јас сега се нафанам да го правам народот, немам намера, после ќе направиме се, не е проблем. Значи, не е вода да добиеме ни гласевите, и ајде сега, тука, за приводот, за джепот. Знам народа да дечем наградите. Еве му проста математика на властта, да ве ситуирам ја вас. Покрај тоа што имам бенефици, коли, такви работи, надица моја,
ка Јованка да се чувствува жента, па нека биде на државата. Ви народе, да ве направам јас сречни и богати. Дали нема да се тргнам да ви оставам политиката да отстрана да ве гледам вака, оти ќе треба ја да трчам и по... Значи, вие шо е грузински за роу шоу е нула према мене. Е, питни ми стопа с комар лучито, ќе ви кажа шо е чудовище во економијата. Меѓу тоа и економист. Меѓу тоа, ќе направим институции за да не се прелажиме, што вика некој джабе предаден се народ. Вие пат народот не продава за ситни пари. Не е 80% преданник народот. Значи, јас се осилив за тоа што од 100% излезеност на гласањето, 60% има, од кој 60% 30 преселени, да че реално само 30 гласа. Ви че им само 30 гласа народ мене, ако ми даде поверение на вие крал да го управе. Само 30 гласа. Ами знаеш ли, што прави меѓународната заедница? Чекај, нема така. Оп, ние сме позади Лјупчето. Ние сме позади Лјупчето. Ево уште една теорема да ви кажам, че и преведат на Меркел. Прекрасна држава Германија. Сега че помине корона се, значи брзо се кренат за тоа што имат маржа. Меркел страда го направи данокот на прехрана од 19% е, у Австрија 21 е, добро. Они се пребиват после меѓу државите, меѓу тоа Европска унија. У Германија данок 7%, прибидејќи Германија е голем извозник на храна. И Меркел сега си вика, слушай, имам добри економисти. Некја, Господ си го прости, се отепа министр за финансии за тоа што не може да гледа, знае што случува после 6 години, не се првото два бела. Значи, 7% зошто данок на храна? Зошто Германија нема фискализација, бе? Немаше, 2016-та че ове, 2017-та, не знам дали е уведена. Даже се питали зошто? За Бундестагот да не заглавуе на стопанството му врача. Богата е. Интелигентни се, итри се, нешто провериле дали у пракса. Ви че ги лаеште, балканските земји, вие закони си че и турми ни да влезе во Европа. Аби ти да не постанат таму, бе, луѓо. Оу, да се нервирам за тоа шо гавам неправдина. Не ми дават медиум мене, нека не ми дават медиум, ја че одам от град по град, че му докажам на луѓето, ако ме веруват луѓето, се спасат. А вие, недела две и почне прекратме да се сконцентрирате, и земјоделие е сет обществен живот, че го поминме. Не можеш да го спречите добриот глас. Ви кажа, со една кола си дойдам, најефтина кампања. 2-3 фунти. Никој не взимам пари. А сите ќе ги умешам после да бенефити да имат. У тие што се заслужи за да имат, да водат државата после мене, не можам сам. Некој бал ми напишал, пријател е, сам не се воде. Точно е. Значи, ќе одам од град по град, од село по село, ќе изгубам месец дена. Прибидејќи, ако не успее тоа, ако ме предадите за ситни пари, за липшето наму, за капили, за било шо, ја да можам тук да се вратам, да се екзистенција, да се следам и за 2-3 години, пат се вратам, ама како приватен, што ќе ви откупува земјоделско производство. Значи, ја тоа ќе го кажам како држава треба да го направи. Ама вие ако на изборите не ми дадите гласови, што чисто сумнјам да не дадите гласови, јас после се вратам ка приватен, ќе изгубам може пола година, година. Ама сега имам многу пријатели по светот, што се едноставно чекат, ако успееме да помогнат на Македонија, ако не успееме, приватно со моите идеи, знаат. Лучше му викат, дай да почнем. Не бе сега да се нафанаме, де да го спасме. Народот долу, народот почне награден. Значи тоа падат, ќе го направиме, ама под државно јавно партнерство, значи, зошто народа не биде свечен? Не можеште со мене, сите точки ги знам. Филипчо, бе, не зборуј там на телевизијата, мене повече ме гледат от тебе. Значи, ти си читана приказка, дете е. Таа прочитана приказка не важи. Уделот на студентите, самите студенти ќе кажат тоги што се и водал, што си му направил за нив. Ти добро ти беше. Ела бе, Филип, ваму, ја ќе дадам работа тука, по-лесна да не те боле главата, 2000 фунти. 6 месеци биди тука, 6 месеци долу. Супер ќе бидиш. А ти, господин Джорджински, така не си играа геополитика, да кршам ја кабинети на 270 милиона, ова рече го, долара, инвестиција, и после да рискирам народ. Оти некој ти се заканувал. Не, ќе мислиш пет да подпишуиш ој како е. А па, што не си защитил Грубија Витрија што ти украдил, ехе, убудим пешта, сега си гледа на Wi-Fi-то, ама никако не може шахмат да ми мајане, никако. Се јавува натки навки, не бива си никак, тоу. Е, тоа е. Значи, ми се обрати да ги демонтирам сега таму што се навестите. Значи, секој чекор ќе му го коригирам и плус ќе кажу ми нови чекори за нацката. Значи, пријателе што сте напишал за лебот. Не е само за лебот, значи, сета прехрана, сета прехранбена индустрија ви ја стави со еден чекор што е така. Се надејам дека Министерството за финансии ќе разгледа и дека по допрен глас, а ви го знаете кој ти е глас, по допрен глас ќе одлуче во полезност на народот. Е, така. Има, ќе ви кажам после как се прави ценовен шок,
pa neko će reći, pari da se štampat vam nam, sve će vi objasne batske vi ljubčo, sve. Ot, ja znam ne viće, u Anglije se je vratio sam do verbota, se sredio da je zdravije Bože, ako ima sve je okej, okay, hvala mu na Boga. Sve ja si vikam, de digni gi, de digni gi. Kakve briljantne ideje, ama. Znaš neko še i se zamara za tije raboti. Može bi i dve godine od života, što sam odal po greška, pa ti što razočaran od sve i sve što može i to bilo, što ne sam se, ama ne, trebalo svega da dojedam, svega da zemam sila. Luđe, sveko ideja, Nikola Tesla, od mi ne izmislila na 20 godini struje, to je izmislila, znači sveko ideja u svoje vreme, tako trebalo da bide. Podajte mi raka, hvala vi, šarujte ki klipovite, site pozdrav, se gledame narode, zdravi utre, dneska do sada su mi mnogo problematika, među toa, vi kažem, među toa, prijatelje za lebot, da ti kažel neko dekad da stijedi, da me dematiraš, Лебот е само како пример, значи не у лекач продавница ќе влезеш имаш помеѓу 500 и 3000 артикли во Македонија, во Англија слушате бројките на артикли и се трошат 40000 артикли. Значи маркети со 10000 артикли се тука. Што да ви кажам? Бидете ми поздравени. Фала ви за пажата. Фала му за сопанцениците. Не се откажувајте тука, оти се снима. Овие што е да не ве нападнат утре. Ќе ви кажеме како може да функционира држава и без казни и без други работи. Ајде лека ноќ.